Бранко Огњановски е еден од најафирмираните сатиричари во нашата држава, кој што јавноста го памети и препознава по ликот на Миле Паника. Иако по професија е земјоделски инженер агроном, Огњановски најголем дел од својата кариера ја гради како продуцент, сценарист и актер во видеозаписи со хумористична содржина. Почетоците ги бележи во Радио Нома како автор и глумец на неделните комедии, а потоа продолжува да ја гради својата кариера во А1 телевизија како заменик генерален менаџер. Бранко Огњановски во јавноста станува популарен во 1994 година, кога заедно со Васко Тодоров и Љупчо Каров го создаваат хумористичното шоу К15 и како дел од шоуто го формираат бендот Дуо Трио. Покрај сценарист и продуцент на шоуто, Огњановски го глуми еден од трите маркантни ликови во К15, Миле Паника. К15 ќе зрачи во етерот повеќе од 20 години и со нив ќе израснат многу генерации. Нивните над 3000 скечеви прикажуваат моќна социјална, политичка и економска сатира на состојбите и нелогичностите во македонското општество. Во 2018-тата е прогласен за заслужен граѓанин на општина Карпош. Покрај легендарниот белег што го остава на македонската хумористична сцена со екипата од К15, Огњановски е исто така основач на веб-порталот со содржини од забавен карактер, паника.б, извршен продуцент на Good Mood Media и креатор и предводник на креативниот тим на хумористично-сатиричната емисија Вчерашни новости. Бранко Огњановски се одликува со медал за заслуги за Република Северна Македонија.